Во Основното училиште „Страшо Пинџур“ во Чешиново се одржа шаховскиот турнир во рамките на Илинденските спортски игри Чешиново 2015. На турнирот учествуваа четири екипи со 13 учесника. Шаховскиот турнир се играше екипно во три кола. Првото место го освои екипата на Чешиново со вкупно 6 бода. Второ пласирана е екипата на Борилчево со 5 бода, а како трето пласирана остана екипата на Соколарци со 3,5 бода. По прегледот на поединечните резултати, најдобро пласиран е Митко Петров од екипата на Чешиново со ниту еден пораз. Најмлад меѓу учесниците беше Александар Манев од екипата на Борилчево, кој одигра со извонреден резултат со две победи од вкупно три одиграни кола. Општина Чешиново, Облешево и градоначалникот Костадин Личков за најдобро пласираните за прво, второ и трето место ќе обезбедат плакети, додека за прво пласираната екипа ќе биде доделена и скромна парична награда. Доделувањето на наградите од шаховскиот турнир ќе се изврши во петок, 31 јули, на летната сцена во паркот во Чешиново, во склоп на манифестацијата „Вечер на македонскиот афоризам“.